Денеска е значаен датум за нас, затоа што за нас овде стои еден од најголемите револуционери. Не е борец само со оружје в рака, тој држал уште поголемо оружје, а тоа е науката. Тој е првиот географ и етнолог во Македонија. Точно ги одредувал границите, значи територијата на која живееле македонците. И стално ја застапувал она теорија дека секој народ, па и македонскиот, самиот тој е одговорен за своето постоење и за својата државност. Многу големо дело, признание му е оддадено, тој е веќе пост илинденското востание, и ако не се сложувал со востанието затоа што сметал заедно со Гоце Делчев дека е прерано, сепак тој не се откажал од својот народ, од борбата, и продолжил. Тука се и Балканските војни, и Првата светска војна. За жал, не бил ценет од најблиските своји пријатели, тогашни револуционери. Меѓутоа, ние знаеме тоа да го почитуваме, и понатаму, како воспитно образовна институција, ние ова ќе го продолжиме и ќе го одгледуваме на некој начин, младите да научат дека по-големо оружје од науката нема.